Повеќе од 64.000 смртни случаи во појасот Газа предизвикани од насилство. Една нова студија во медицинското списание Lancet вели дека Министерството за здравство, управувано од Хамас, пријавило помал број на загинати за повеќе од 40% помеѓу 7 октомври 2023 година и 30 јуни 2024 година. Коавторот на извештајот Зина Џамалудин вели: In reality, the number of mortality Во реалноста, бројот на смртни случаи може да биде поголем ако го вклучиме и прашањето за недостапност до здравствена заштита, срцеви удари и некои од тие аспекти, заразни болести, мајчинска грижа, бремени жени кои не можат да добијат пристап до соодветно породување и така натаму. 59% од загинатите се жени, деца и постари луѓе, според рецензираниот извештај на Lancet, приближно во согласност со другите проценки. Не е идентификуван бројот на борците на Хамас меѓу загинатите. Во соопштението, израелската амбасада во Лондон изјави за Гласот на Америка, цитирам: „Не може да се верува на секоја информација што потекнува од Газа, ниту може да ја игнорирате историјата на Лансет за неоснована критика против Израел.“ Гласот на Америка не може да ги потврди бројките, бидејќи Израел не дозволува новинари да влезат во Газа. Истражувачите вкрстуваат три различни извори или списоци: Министерството за здравство во Газа, онлајн анкета за пријавени смртни случаи и некролози на социјалните мрежи, вели Џамалудин. It's important so that within each Важно е во списокот да немаме дуплирање, така што не сакам истото лице да биде наведено повеќе пати. Правиме многу чистење, но тогаш ги поврзуваме сите три списоци заедно. Истата техника се користи за проценка на смртните случаи во други конфликти, додава таа. It has been used in Sudan. Се користеше во Судан и Јемен. Истата е користена и во Косово, а дел од овие докази се користени во Меѓународниот суд на правдата. Израел ја започна својата војна против Хамас во Газа по прекуграничниот напад на милитантната група на 7 октомври 2023 година, во кој загинаа повеќе од 1200 луѓе, главно цивили. САД, Обединетото кралство, Европската унија и други го прогласија Хамас за терористичка организација.